Гастрономска манифестација „Ден на гравот“ под мотото „Граше, брате наше“ организираа Здружението на пензионери Куманово, Здружението на дијабетичари, Здружението Еко Гард и ресторанот Грација. Настанот, кој што се одржува за прв пат, е под покровителство на градоначалникот и Советот на општина Куманово. Присуствуваа пензионери од повеќе градови од земјава. Гравчето било толку интересантно и толку се јаде, што толку дојдовте на оваа денесна гастрономска манифестација. А на нас пензионерите, што ни треба повеќе, само да сме живи и здрави. Ве поздравувам сите и ви посакувам се најубаво и да се гледаме само во вакви убави, пријатни моменти. Сигурно дека наредната организација, само завршувам, ќе ја организираме вероватно на некоја ливада надвор, а не вакво место. Видовме дека има потреба од една гастрономска манифестација. Викаме како да ја крстиме, направивме една коалиција со Здружение на пензионери, со газда Влајче, кој што секогаш е спремен. Побаравме од општината градоначалникот да биде оној што ја бара, кој што сака вака манифестација, кој што сака народ да има што повеќе да се дружи. И решивме да ја крстиме „Граше, брате наше“. Секогаш гравот е тука, кумановките викаат гра за секоја пригода, и во лошо и во арно завршува работа. Се надевавме дека ќе имаме бројка, меѓутоа не оволкава бројка, и тоа е убаво, ме радува што дојдовте на оваа наша манифестација. Се надеваме дека истата ќе продолжи. Планирано е оваа година да биде ревијална и хуманитарна. Еве, ставивме една кутија да помогнеме на оние болни што се загрозени од дијабет, така беше договорот со Центрот за дијабет, за да можеме на некој начин да олесниме нивната терапија и егзистенција. Со тетовско гравче се прави најубаво кумановско тавче гравче. Традиционална манифестација која што ќе отпочне од оваа година и ќе си ја тераме секоја година. Спомна претседателот на Здружението, оваа сала ќе ни биде мала. За културно-забавната програма беа задолжени КУТ „Ѓоко Симоновски“ на Здружението на пензионери Куманово, Културно-уметничко друштво „Срма“ и повеќе вокални изведувачи.